Почитувани гледачи на телевизија Мега, започнува уште едно издание на емисијата Одблиску со. За мојот денешен гостин на самиот почеток ќе кажам вака, пред 10 години од прилика тој беше еден од најпознатите пејачи на македонската музичка сцена, а сето тоа благодарение на дел од неговите песни, ете ќе ги спомнам Роден ден, Ненаститен подарок. Иако барем во денешно време живее скромен живот, подалеку од очите на јавноста, сепак тој си остана верен на својата љубов, тоа е музиката. Морам да кажам дека ми представува на вистина особена чест и задоволство што токму како мој денешен гостин во емисијата Одблиску со е Маријан Стојановски. Здраво пред се, добре дојде во мојата емисија. Најпрво, поздрав до вашите гледачи и ти благодарам за убавата најава. И баш ми е драго што сум во твојата емисија. Така верувам дека ќе имаме на вистина убав разговор, ете барем накратко да ве доловиме до сите наши гледачи. Целта е и таа што поблиску нели да ве доловиме, макар што сигурна сум дека македонските граѓани премногу доста добро ве познаваат, иако барем последниот период не сте толку присутен на македонската музичка сцена. Ајде вака ќе започнеме. Зошто е тоа така? Каде во моментов Маријан Стојановски што прави? Па, вака, значи, најпрво ние бевме многу популарни како македонска естрада, од пејачи, од групи, сето тоа беше многу комплетно, бевме многу пуштани, вртани по радиостаниците, по телевизиите, по радијата, по весниците бевме најзастапени и се слушаше, ама многу ретко друга музика се слушаше, примерили бевне, како да кажам, најзастапени и беше навистина тоа се наградувано од народот, од публиката, имаше и спонзори, имавме спонзори, работевме многу со полна пареја и сето тоа до кај 2003 до кај 2004 година. После тоа некако почна да паѓа македонската музика, не знам од кои причини. После фативне, јас пример фатив во Европа и светот, одев по разни фестивали, настапував, земав награди. Убав период беше и тој, не можам да се пожалам, навистина прошетав светот на светски фестивали, сум настапувал светот и сите тие работи, порано немаше толку интернет и немаше ни Facebook, ни така имавме со некои камери снимавне, али многу убав период беше и кога се вратив пак тука во Македонија, решив да се вработам во Македонската опера и балет. Се вработив многу случајно, уствари планирав чека да прашам како е што е, уствари на едно кафе бев и така испадна и аудицијата и сите тие работи. И си останав таму, се посветив овие изминативе 11 години на работата и сега веќе кога фатив корени што се вика, кога направив образ лице, нели, се вложив комплетно таму, сега можам пак да се вратам слободно на македонската естрада, но мада нема простор за нас, мислам дека не ни е дадено ни 5%, значи од просторот на македонските медиуми. За жал, али ние и понатаму ќе работиме, не само јас и сите мои драги колеги. Ние и понатаму ќе си пуштиме по некоја песниче, така ќе се, што викаат, ќе се мачиме, али мислам дека сепак мислам дека ќе дојди барем она пола што го имавме од 98 година до 2004 година од прилика. Така. Се надевам дека македонската музика во Македонија, во матичната земја ќе биде навистина најзастапена и ќе биде кралица, мислам дека и логично така да биде. Па се надеваме на поголеми успеси. Сите се сеќаваме на тие моменти кога бевте актуелен на македонската музичка сцена околу 2000 година, на вашите песни, на вашите големиот број на настапи ширум Македонија. Што беше пресудно за да се повлечите од македонската музичка сцена? Дали токму вработувањето во македонската опера и балет или пресудна беше целокупната состојба која што се случува во овој момент со македонската музика? Па искрено да ви кажам едното и другото. Зошто? Бидејќи годините поминуваат и нели мора да се има, како да кажам, стална работа. И ова веќе станува како не главна професија за преживување, него едноставно како хоби. Бидејќи во Македонија искрено не се живее од музика и
тоа може да биде пропратно, например, да биде како хоби или додаток, можам да кажам слободно. Мора да се работи нешто посериозно што ќе имаш редовни примања за да можеш да функционираш во општество. Бидејќи не знам, пак ќе кажам од кои причини македонската музика не завзема простор во македонските медиуми. Зошто е тоа така, не знам. Ако бевне застапени, како што бевне застапени до 2004 година, мислам дека немаше многу наши изведувачи да заминат од нашата држава и ќе останеа тука. Значи имаше добра заработувачка тогаш, али јас гледав малци подалеку. Така да и овие два фактори можам да ги земам како клучни за моето, не да кажам повлекување, него јас сум и таков тип, јас сакам да излезам, да испеам добра песна и да си живеам мирен живот, а тоа го нема, значи не е возможно тоа, но таков тип сум кој што сака да живее многу нормално. Се дружам со своите пријатели, другари, новостекнати, старите пријатели. Сакам едноставно обичен живот. Само сакам да испеам добра песна, ако е добра, нормално да ја прифатат и да ја вртат, да ја слушаат нормално и едноставно таков тип сум. Не сум некој тип што така сака цело време да доминира, да е пред ТВ екраните, да се нафрла. Ја знам дека за овој бизнис, за шоу бизнисот, како да кажам, дека е потребно да се нафрлаш, да се трудиш, да трчаш, али јас сум човек, личност кој што не оди со глата в зид. Едноставно ова работа е исто како да палиш со дрво камено на првобитно општество како што палеле предците оган и никогаш не знаеш кога искрата ќе фрли. Може по еден ден, по еден сат, може по еден месец, важно ќе запали. Така да ова работа мене ми запали 2000 година, ми траеше до 2004 година. Сега не се знае втор пат кој ќе запали, значи со глата в зид нема потреба од неја. Јас ќе правам и ќе продолжам да правам хитови и кога ќе успее некој ќе се издигне највисоко, ќе видиме понатаму. Така ги очекуваме во секој случај се што е ново од твоја страна. Навистина е жално она што во моментов се случува на македонската музичка сцена, но тука би го зела во предвид нели странското влијание, пред се влијанието на турбофолк музиката. Она што ме интересира, како гледаш ти во поглед на фестивалите што се одржуваат кај нас во Македонија и дали можеби си размислувал, знам дека во минатото си учествувал на голем број на фестивали, не само во Македонија, туку надвори од неа, дали повторно би се вратил на некој фестивал? Сега и помладиве генерации, значи за жал не знаат и кај све сум настапувал и каде не, можеме накратко да подсетиме во секој случај. Да, Славјански базар, прва награда, Славјански базар, Витебск, таму има Бугарија, Италија, фестивали за што ми текнува име и што не ми текнува имења. Будва фест, тогаш победив, сите беа, тогаш мислам дека сите од Ю просторите, сите пејачи беа во конкуренција. И тогаш нели ми го дадоа првото место, самите изведувачи ми го дадоа, без пред да се гласа и пред све. Не знам зошто, али мислам дека влијанијата од Србија, од Бугарија, мислам дека тие не се воопшто криви и многу е логично да се ја туркаат нивната музика и нивната култура. Мислам дека ние како народ не можеме да се ја заштитиме и да се ја наметниме нашата култура. Не знам како да сме зависни од туѓа култура. Имаме толку убава култура, да не кажам најубава култура, најубава музика, македонска најубава музика имаме. Еве не мора и поп да биде музика, еве народната музика нека биде, толку квалитетни песни имаме, едноставно мислам дека фали некоја национална стратегија. Тоа не го кажувам дека сум националист или не знам што, него едноставно, еве сега ќе ви кажам на кој начин. Еве пример, кога ќе појдам Турција. Одам Турција пример на одмор, слушам ориентална музика, се чувствувам како Турција, сето тоа ми дава еден амбиент, да се чувствувам од земјата кај што сум. Во земјата кај што сум, кога ќе појдам пример Грција, се чувствувам како Грција, музика грчка слушам све, сето поднебје тоа си го дава една целина прави.
Кога ќе појдеш пример Египет, не е битно каде. Кога ќе дојдеш во Македонија, не можеш да се чувствуваш никако, пошто не знаеш како да се чувствуваш. Значи, јас сакам да слушаат народот, секоја музика, секаква музика, али некој гостин кога ќе дојде, вика, ја не знам кај сум сега, вика, Србија, Бугарија сум, Македонија, кај дојде, вика, шо е ова, вика. Значи, едноставно, кога ќе дојде некој гостин или човек, не е битно од каде, некој странец, би сакал државата да подпомогне нешто за да се почувствува културата си оди заедно со музиката. Значи културата, знаменитостите, самото поднебје сакам да се поврзи со музиката. Значи македонската музика и сето тоа една целина да добие секој странец и кој ќе си оди дома да тоа чувство да го носи со себе до крајот на животот, што се вика, и само тоа сакав да го кажам, да сепак ние сме наши пејачи тука си сме и би требало да бидеме многу позастапени. Сега би сакала да те навратам на твоите почетоци. Кога се роди првпат твојата љубов кон музиката? Кој беше оној кој го препозна твојот талент за музиката? Па татко ми инаку свири кларинет, многу убаво свири, многу убав мелодичен звук. И него му фалеше хармоникаш во бендот порано и ми вика, ти ќе свириш хармоника. Како ќе свирам? Нема, ќе свириш хармоника. Ајде, зедов хармоника научив. И исто така после не знам си замина бендот, од бендот тој што пееше, вика сега пееш ке видиш. Како ме пееш ке видиш? Вика нема пееш ке видиш, имаш глас готово, вика пееш ке видиш. И сум учил песни ден и ноги, ми кажуваше како, значи ме подкова музички многу, па после тоа ме запиша во музичкото, значи во Битола. Значи имав чест, морам да ги поздравам еве и сите професори, за жал некои од нив и се починати. Значи имав таа чест да завршам музичко средно во Битола со едни прекрасни и како луѓе професори и најголеми музичари, можам да кажам, и тоа искуство ми го пренесува и мене. И така продолжив, само се развиваше и се развиваше. Значи, едноставно, татко ми гледаше талент од мал, али некако порано ме вклучи во сите овие работи, бидејќи ете, може би тоа имаше потреба, а може би на време ме вклучи, пошто ми стави од мал навика да вежбам, да пеам и да свирам.
И ете, сега работам тоа што сум. Кога веќе го спомнавме твоето образование Битола, средно образование, како што кажа, се школуваше во Битола, како се сеќаваш на тие средношколски денови? Каков ученик беше Маријан Стојановски? Искрено ви кажам, за стручните предмети бев одличен. А на другите, хемија не ми одеш, искрено ви кажам. Препишував. Така ние имавме многу за вежбање, не даваја многу материјал, да не стане навика, да вежбаме, и да креираме, така да, искрено да ви кажам, не е до тоа дека некој не сакал, пример, да учи нешто математика, да биде одличен по сите предмети, него едноставно те понесува виолина, те понесува солопење, ти треба многу големо време, значи голем простор во текот на денот за вежбање, така да верувајте, значи од 5 дни, што се вика, извадовме од вај, да ги направиме сручните предмети барем како што треба, пошто тие ни беа најважни, најбитни. И впрочем и тоа го работам цел живот, ќе го работам. Така. А кажи ми сега, со оглед на твоите работни обврски во македонската опера и балет, колку имаш време да поминеш во Битола, да се видиш можеби со некој од твоите соученици во тој период и да го испиеш на кафе на широк сокак, бидејќи нели како што велат, не си бил во Битола ако не си се напил кафе на широк сокак. Дефинитивно, јас Битола бев, не само што бев 4 години Битола, него јас од Скопје, значи првиот момент, еве сега, искрено ќе ви кажам, после Крушево ми е како, го чувствувам како најблизок град Битола ми е. Значи, секој момент кој ќе го најдам, доаѓам Крушево и од Крушево дам Битола. Имам сестра, исто така имам зет од Битола и тука сум, и онака имам по 2 месеци одмор во летно време. Си доаѓам тука, значи Крушево, Битола, цело време сум Битола. Па не многу често најдуваме време со моите школски, бидејќи повеќето се оженети со фамилии, со деца, со други обврски, али сепак најдуваме време и ни е многу драго бидејќи си лоцираме спомени и тие спомени што ги лоцираме на вистина, верувајте, не се никогаш досадни. Така. Ни за нас, ни за оние кои што се околу нас, бидејќи тогаш имаше толку голем дух и помеѓу учениците и професорите и во Битола, мислам Битола се убава и сега, али порано имаше многу некој дух, не можам да го опишам. Значи како и во цела Македонија, како што имаше некоја атмосфера, се чувствуваше во воздухот, нешто друго. Така. Убаво е што сепак Крушево, твоето родно место, е постојано дел од твојата агенда. Знаеш да си се вратиш токму тука во твојот роден град. Кажи ми, како поминува еден ден на Маријан Стојановски? Кои се оние обврски што ги имаш или во зависност нели од работните обврски во македонската опера и балет, тоа е различно? Па, зависи, пример, што спремаме. Пример, се последно спремаме Моцарт Реквием и бараше малку повеќе работа, бидејќи навистина е страшно тешко дело, и за пеење, и за гласот, па ти треба и пауза. Што беше поточно прашањето, извини? Како поминува еден твој ден? Еден мој дел, да. Па станувам, одам на работа, имаме проба, по текот на денот, па поручек да можеме да одиме на кафе со колеги. После тоа или организирам нешто за снимање, бидејќи имам 4 спота снимано нови и никаде не ги имам пуштено. Така, ексклузивна информација. Да, ексклузивна информација. Да, нешто да најавиме, да ги израдуваме нашите гледачи и сите твои фанови. Имам еден пред година и пол што го пуштив. Да. Имам еден што пуштив пред година и пол, не се заврти, не знам кој знае што. Баш тета навистина многу убава песна и Кога сум крај тебе. И убав спот беше интересен. Имам уште 4 спота, се треба уште 2 да снимам. Инаку сум со субвенционирање на македонска музика. И преку субвенционирање на македонска музика, еве, кај да е некаде до наесен, ќе биде 5-тиот спот веќе готов. И решив да ги пуштам од октомври, ноември некаде веќе. Значи, за краток на секој 6 период, месеци така. Да ги пуштам сите спотови, да бидам така, како да кажам, поинтензивен. Така. Нова. И еве ви кажувам дека
спотот кој ќе излезе нов, прво кај вас ќе го пуштам, па се надевам дека Супер, баш ме Добро, радува, дека ето ова ексклузивна информација што споделивме со нашите гледачи, секако дека ќе информираме и за спотот и за се она ново што е од твоја ќе ви бидам страна. многу благодарен на вистина. Во секое време, нема проблем. Никаков тука сме за да ја промовираме твојата работа. Покрај сите работни обврски, те кажа дека некогаш знаеш попладневните часови да ги искористиш за кафе со твоите пријатели. Или организација. Така, колку кој ќе имаш ми време снима, за па како слободно ќе ми време? снима и сето тоа мислат луѓето дека еден спот, па што ќе се договориш, знаеш. Мислам Тогаш дека е снимат. многу едноставно. Ама не, да, значи не е само навистина тоа. јас работам со материја луѓе, значи па денеска едно ќе се договориме, па ќе излезат други работи, па да договориш манекенка, па сега може, па сега не може, па камерманот, па камерата можела, не можела и сето тоа пропратно кој ќе те фати еден месец, па додека го снимиш, па додека монтираш 3 месеци ќе те фати. Значи едноставно тоа сакав да кажам, бидејќи не е спот снимање еден ден или два, договарање, тоа е. Извините, прекинав. Нема проблем никаков, да, се согласувам дека Само се надоволам. си бара подолг период самата припрема, нели, до самата реализација, до оној краен финален Организација производ. е страшна работа. Голема вистина. работа. Поготово сама кој организираш. да. Точно така. Прашањето ми беше колку има слободно време за излегување, за прошетки, за слободни активности, можеби некое хоби? Па хоби, до пред година дена одев така во теретана, трчев, инаку возам многу точак, љубител сум многу на точак. Секој дневно, значи може и покасно сега бидејќи е нели лето е пожешко, не се вози, али при вечерните часови бавезно, значи по сат, 2, 3 зависи, така возам точак и многу убаво се чувствувам. Имам и исто така пријатели, пријателки кои што се љубители на точакот и навистина не можам без точак. Браво, супер! И тоа ми е Одлично. како да кажам како еве хоби да го наречам. Да. Така, бидејќи сме во екот на летната сезона, а каде планираш да се одмараш летово, освен се разбира во твоето родно Крушево, некоја дестинација за летен одмор каде што планираш да одиш? Па планирав да одам во Турција ова година. Ама не се знае кога, мислам дека во август ќе одам некаде после 10 август. Можно е тогаш да одам. За Турција немам поедено. Мислам имам одено таму и со фестивали и приватно вака многу пати на одмори, неколку години викам чекај да не одам, знаеш, ми стана се исто. Бидејќи услугата им е многу добра, само заради тоа. Инаку море си е море секаде убаво. Али не знае секој баш да те услужи како што треба. Тие баш се махери за тоа и затоа одам таму, бидејќи се чувствувам испочитуван. Плаќаш, ама се чувствуваш испочитуван само заради тоа. А може и до Грција да појдам, не знам, лани бев цело Приморје, то Хрватска, Црна Гора, сето тоа и што беше најинтересно, јас сум човек кој што сака, пример, ден-два овде, ден-два таму. Не можам на едно исто место да седам или на иста плажа, додам исти кафичи. Јас под одмор разбирам слобода, значи сум се ослободил сега, немам врски никакви. Цела година сум трчал, сум работел и под одмор разбирам слобода и сакам да шетам да видам све. Во тој предел, пример, не е битно каде, сакам да го искористам максимално, а не да се затворам во едно место или во едно градче или на плажа или такво нешто. Тоа не е одмор за мене, него умор. Го криеш сонцето, го носиш морето, за мене повторно знам, го палиш срцето, го розапела, превериш цела, животот мой е подарок твој. Роден ден, мала забава, еве дојдов без да ти се најавам.
сонцето, го носиш морето, за мене повторно знам, го пали слънцето, го роза бела, трепериш цела, животът мой е подарък твой. Го крие слънцето, го носиш морето, за мене повторно знам, го пали слънцето, го роза бела, трепериш цела, животът мой е подарък твой. А кажи ми, што е она што најмногу го сакаш во животот, што е она што најмногу те прави среќен во животот? Најмногу ме прави среќен само вистинската вредност. Вистинската вредност е сум имал големи шанси, искрено ќе ви кажам, и во Русија да останам, таму живеев и 2 години, и да пеам, и имам и договори, некоја ќе дојдам и ќе направиме една емисија во студио. Одлично. Значи, една од светските продуцентски куќи, за милионски договор се работи, али јас сум едноставно, добро, тогаш бев и мал 20 години, малку и се уплашив, ама малку и тоа сегашното, се што ви кажувам, значи за мене најважно нешто животот е толку краток што вреди да си го помниш со своите најблиски. Значи, за мене вистински вредности најважно од се е, значи, никаков песна, никаква спот, никакво друго, значи, уживање не ми е или чувство од тоа што таткови, мајка ми, сестра ми се во ред и све е во ред и јас сум со нив и претежно времето со нив сакам да го поминам и со моите блиски пријатели и другари, пошто животот е толку краток, така да не би губил време, разбираш, за најмили кој може би некогаш ќе се каеш многу. Така, се согласувам потполно за сето ова што го кажа. Маријан, мене ми останува само од срце да ти се заблагодарам за гостувањето во емисијата Од блиску со. Се разбира дека ќе ти посакам уште многу успех. Ете, ја очекуваме промоцијата на твоите видеозаписи, се разбира дека ќе ги информираме дополнително нашите гледачи, па те чекаме и во студио за да направиме подолг разговор. Ти благодарам уште еднаш. Значи, како да се заблагодарам, не знам. Значи, благодарам за терминот, за прекрасното интервју. И сакам да ви посакам уште многу успешна емисија и успешна работа. И се надевам дека ќе се дружиме и понатаму и дека ќе ги промовираме делата за кои што навистина вложуваме голем труд. Така, се надевам јас. Тука сме во секој случај да ја промовираме македонската музика. Ти благодарам уште еднаш. Чао на сите и вас што ме поканивте во вашата емисија. Се гледаме. Кога сум крај тебе, силен оган гори, требери во мене љубовта. Кога сум крај тебе, срцево ми збори шепоти, котивка музика. Само тогаш успевам во заборав да избегам од се, негде далеку од стварноста, од мислите, а близко до тебе. Кога сум крај тебе верувам, преку разум проаѓам, далеку од лажни спомени, таму каде што си ти. Кога сум крај тебе постојам, само тогаш сонувам, дека љубов постои.
предалеку од стварноста, од мислите, а близко до тебе. Кога сум кај тебе верувам, преку разум проаѓам, далеку од лажни спомени, таму каде што си ти. Кога сум кај тебе постојам, само тогаш сознавам дека љубов постои се уште искрена. Кога сум кај тебе верувам, преку разум проаѓам, далеку од лажни спомени, таму каде што си ти. Кога сум кај тебе постојам, само тогаш сознавам дека љубов постои се уште искрена. Дека љубов постои се уште искрена. Почитувани, тука е крајот на уште едно издание на емисијата Одблиску со. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за вниманието со кое што не следевте и секако да ве поканам и понатаму да останете на оваа фреквенција. Довидување.